Добро вечер. Ги следите регионалните вести. Новите православни гробишта кај Фалише добија нова влезна врата и нов довод за вода. Нова локација каде досега се погребани околу столица, се планира да се изгради и административна зграда, црква и капела. На влезот од православните гробишта кај Фалише е тампониран и простор за изградбана на стрешница. Градежниот материјал за овој објект е обезбеден. Се чекаат подобри временски услови за да се започне со градбата. Изминати ов период на овој простор, изградена е нова влезна врата. Има поставено и довод за вода поблиску до гробните места на покојните. Последно е во новембар месец поставена вратата, влезна врата од 6 метра, значи на тркала, која служи за влегување на повеќе возила и на паркингот пошто има тука. И малечка врата која е за секојдневна овај употреба. Поставивме уште една чешма поблиску до гробните места. За неја има и довод и одвод, значи направено, све е во ред. А местото на старата чешма е поставен тампон од покрупен песок како подготовка за ве што треба да биде на стрешницата, значи од треба да се бетонира местото, да се овозможи рамно место, за да се постави потоа на стрешница, за која е купен материјалот и готов, седи во нашиот магазин. Кога временските услови ќе до овозможат на пролет, најверојатно и тоа брзо ќе биде. Сега на стрешницата која треба да се постави, до сега немаше, ќе служи православните обичаи налагаат кога ќе има погреб да се подели храна тука, да биде подсуво, сепак да има како нешто трапезарија, маса, некоја клупа за по-стари луѓе да можат да приседнат. И со денот на дрвото акцијата завршивме, значи во Фалише 50 на садници од Црн Бор засадивме. За сега толку на пролет. Здравје, почнуваме понатаму да го дотеруваме и да го осовременуваме местово. На новите православни гробишта се планира изградба на административна зграда, црква и капела. Според проектот тука има и административна зграда, значи трафостаница, она комплетно како што треба да изгледа местото. Кога ќе биде тоа, има место и за црква исто, тоа пак е до црквата, кога ќе почнат да градат, утре ако се донесе одлука, ако решат, може да почнат. Во меѓувреме се работи на изградба на капела ке православните гробишта во Тетово. Капелата горе во голем дел веќе завршена, значи останува по внатрешниот дел да се уредува, конструкцијата е готова, со зидана. Внатрешниот дел пак зависи до временските услови што ќе биде, ќе ни олесни на нас и на граѓаните што, наречито ние кои покојните ги носат од Скопје, починати во болница или од други градови кога нема каде или од високите згради да не ги симнуваат, да речеме, ќе биде да ги оставаат тука и да не се шетаат по сите цркви, погребите се завршуваат побрзо и луѓето нема да одат таму вамо, некогаш не се ни знае во која црква, не разбрале, па одат во една, во друга, за сочувство и така. Треба да има простори за, значи, за персоналот, вецинја, котлара, за централно грејење или ладење, како ќе биде, ќе има просторија за кај што ќе биде изложен покојниот, има фрижидери, коморите, значи, и кај што ќе се изведува опелот. Капелата ке православните гробишта во Тетово ќе биде изградена со вкупна површина од околу 500 метри квадратни. Полошкиот регион треба да биде гасифициран за 3 години. Гасификацијата, освен тоа што ќе понуди поевтин енергенс во производствениот процес и затоплувањето на домовите, ќе придонесе и за намалување на аерозагадувањето. Тетово гостива останатите општини од Полошкиот регион најдоцна до 2019 година ќе можат да ги ползуваат придобивките од користењето на природен газ. Државната компанија Македонски енергетски ресурси вчера објави тендер за изградба на магистралниот газовод Скопје Тетово гостивар, за кој како капитален инфраструктурен проект е проценето дека ќе се одвојат 1,9 милиарди денари, односно околу 30,8 милиони евра, без вкалкулиран ДДВ.
Градежните работи треба да се реализираат во временски период од 36 месеци. Финансиските средства за проектот се обезбедени од подигнатиот кредит во висина од 90 милиони евра од германските Deutsche Bank и Este Group, објави Build, портал од областа на градежништвото, архитектурата, инфраструктурен и урбан развој. Заинтересираните градежни компании за учество на тендерот треба да ја достават необходната документација, најдоцна до 10 март, за кога е закажано и нивното јавно отворање. Доведувањето на природниот газ до Тетово и Гостивар е дел од првата фаза на владиниот проект за гасификација на Република Македонија, кој започна со изградбата на магистралниот гасовод од Кумановското село Клечовце до Штип. Паралелно со одбивањето на активностите на терен, Македонски енергетски ресурси кон крајот на минатата година го објави тендерот за изградба на гасоводна линија од Штип до Неготино, која треба да резултира и со приклучување кон оваа мрежа на термоелектраната Неготино, објави порталот Builд. Гасификацијата на Полошкиот регион треба да донесе бенефит на компаниите и на граѓаните кои би добиле енергенс што е поевтин и еколошки во производствениот процес и во затоплувањето на домовите. Тетово долги години наназад е еден од најзагадените градови во Европа, што во голема мерка произлегува од работењето на постоечките индустријски капацитети и од начинот на затоплување на граѓаните. Како веќе информирав, ние како влада веќе имаме превземено чекори околу гасификација на целата држава, вклучувајќи го и регионот Скопскиот, па понатаму и Полошкиот регион. Тоа се едно краткорочни и долгорочни мерки со кои ние мислиме дека ќе се реши дел од загадувањето на амбиенталниот воздух. Со гасификацијата на Полошкиот регион се отвора можноста за продолжување на гасоводната линија кон термоелектраната Осломеј, за која експертите во изминативе години ја разгледуваа можноста за нејзино модернизирање во комбинирана електрана. Нема парно грејење во училниците од првиот кат на основното училиште Гоце Делчев во Гостивар. Од денес наставата се одвива со скратени часови. Од управата на училиштето вела дека проблемот се јавува поради лошо изведената инсталација на системот за парно грејење. До сега преземените мерки и санации немаат ефект. Родителите најавиа дека ќе бараат прием во Обштината и Министерството за образование и дека нема да ги пуштаат децата во школу доколку не се обезбедат топли училници. Ладни радиатори, грејалки, деца во јакни и со капи на часовите. Ваква е сликата од почетокот на второто полугодие во поголемиот број од училниците во Гостиварското основно училиште Гоце Делчев. Парното грејење воопшто не функционира на првиот кат од школската зграда. Учениците во најстудениот период од годината премрзнати следат настава. Од денес се работи со скратени часови. Родителите носат грејалки од дома да ја ублажат состојбата. Родите сме три деца. Значи, кој учен во Гоце Делчев, во донес на школата нема грејање. И сега дома донесот една грејалка, за да може да се застопат во барем во едната ученица. А во другата, дали община, дали школата треба да си има. Да се имаме, кој што е ладно, нема парно. И ние ги оставаме деца да ми мрзнат огне. Тоа е тоа прича. Доко не се реши тој проблем, немаме намера деца во школу. Здравјето на дете во него нешто друго. Од управата на училиштето објаснуваат дека проблемот е настанат поради лошо изведената инсталација на системот за парно грејење во 2014 година. Проектот бил изготвен од Општина Гостивар, па предаден во Министерството за образование, каде ги воделе тендерските процедури за изведувач и надзор. Директорот на училиштето Саша Шарески вели дека во текот на целиот зимски распуст работеле на санација на системот и изнаоѓање алтернативни решенија за да се обезбедат топли училници, но за сега ефект нема. Очекува помош и поддршка од локалната и централната власт за наставата да продолжи да се изведува во нормални услови. Од Обштинскиот сектор за образование сообштуваат дека лани испратиле барање за ревизија до Министерството, да се испратат експерти и да се открие проблемот, зошто парното грејење не функционира како што треба. Деновиве испративме и ургенција, но одговор се уште немаме. Се што можевме досега направивме, велат од секторот. Родителите на учениците од Гоце Делчев најавија дека наредните денови ќе бараат прием во Обштината и Министерството и дека нема да ги носат децата во училиште доколку не се реши проблемот со затоплувањето.
театарски представи, самостојни и колективни изложби, кои годинава ќе се реализираат во Тетово, ќе ја добијат поддршката на Министерството за култура. Финансиски средства ќе се вложат и во повеќе дејности, манифестации и проекти од областта на културата. Развојот на сите дејности од областта на културата, меѓународната соработка, како и сите започнати капитални инвестиции, повторно се приоритет на проектите во годишните програми на националните установи за 2016 година, како и кај проектите поддржани на годишните конкурси по одделни области и активности од културата за годинава, што се објавени на веб страницата на Министерството за култура. Буџетот за 2016 на Министерството за култура изнесува 3,8 милиарди денари и во однос на минатата година е зголемен за 5,22%. Програмските средства за 2016-та изнесуваат 864 милиони 999 илјади денари. Со финансиски средства на Министерството за култура годинава поддржани ќе бидат повеќе активности и манифестации од областта на културата, од институции, издруженија и поединци. Поддршка ќе добие меѓународната средба на литературните преведувачи во Тетово и Лешок, како и манифестацијата Денови на наем. Поддржани ќе бидат и представите на Тетовскиот театар, поручникот од Иншимор, Човек звери доблест, Ночи на боговите на албански јазик и Павилјон број 6 и Леон Силена на македонски јазик, како и Меѓународниот театарски фестивал во Тетово. Во рамки на проектите од независна и алтернативна продукција на листата на Министерството се најде Издружението за култура и уметност Илјо Антевски Смок со представата Кожа. Од музичко-сценската дејност вложено ќе биде во неколку рецитални и солистички концерти, како и гостување на театарот, опера и балет на Тирана со симфонија. Финансиски средства ќе добијат Издружението Мултикултура за неделата на различности, детските фестивали, Болчиња и Пчелички. Кога станува збор за хорското музицирање, Министерството за култура годинава ќе го поддржи и традиционалниот Божиќен концерт на градскиот женски младински хор Менада, како и традиционалниот Божиќен концерт и концертот на детска хорска музика на градскиот детски хор Лале, потоа хорскиот фестивал Техо, односно 25-тиот меѓународен хорски фестивал на православна музика Техо 2016-та, како и новогодишниот концерт на Здружението за култура и уметност Илјо Антевски Смок. На поддршка можат да сметаат и организаторите на фестивалот на староградски песни Теута, Кутије Хона е Малсис, за традиционален концерт Здружението за култура и уметност Илјо Антевски Смок за поставување на изворни игри и песни од Егејска Македонија и изработка на носи, Кут Джеладин Зекири за годишен концерт, Кут Јени Хајат за концерт за јубилеот 63 години од постоењето на Јени Хајат, Кут Кирил Печиновиќ Целотиарце за денови на Кирил Печиновиќ, Кут Јехонеј Малсис за мултиетнички концерт, Културното здружение Шарски извори за учество на домашни фестивали и Ревија за народни носи 2016-та, како и фестивалот на изворен фолклор Шарапее. Земјите членки на Европската унија презедоа чекори за изолирање на Грција огорчени поради тоа што Атина не успева да го намали бранот мигранти на незините острови во Егејското море и покрај лошите временски услови над 2000 луѓе секојдневно пристигнуваат во Грција. Членките на унијата дадоа јасен сигнал дека доколку Грција не може да го стопира бранот, ќе помогнат на Македонија подобро да ја затвори незината граница за да го забави движењето на мигрантите во другите европски земји, изјави холандскиот државен секретар Клас Дикхоф. Турција останува цврсто против учеството на партијата на сириските курди Демократска унија како дел од опозиционата делегација на мировните преговори за Сирија, планирани за оваа недела, изјави денеска турскиот премиер Ахмед Давитоглу. Ако Демократската унија, која има поддршката на САД и која се бори против исламската држава, се приклучи на преговорите за ставање крај на петгодишната граѓанска војна во Сирија, незиното место ќе биде на страната на сирискиот председател Башар Аласад, изјави Давитоглу во парламентот. 15 лица се уапсени, меѓу кои шефот на албанската наркомафија во акцијата на германската полиција во Келн, во која учествувале околу 400 полицајци. Полицијата претресла 54 стана и уапсила 11 мажи и 4 жени, за кои албанските медиуми тврдат дека се членови на албанската мафија во Келн. Германската полиција соопшти дека станува збор за банда што потекнува од поранешна Југославија. Полицијата во Париз фрлила солзавец на таксистите кои запалиле оган на главниот автопат во градот. Тие протестираат како што велат против нелојалната конкуренција од услугата Uber. Во штрајкот учествуваат и контролерите на воздушниот сообраќај и просветните работници и вработените во други јавни служби поради условите за работа.
Најмалку 22 луѓе загинаа во два самоубиствени напади врз пункт контролиран од армијата на сирискиот град Хомс. Едниот од нападачите излегол од автомобилот и го активирал експлозивот што го имал на себе. Другиот нападач го активирал експлозивот во возилото кога се собрале луѓето да им помогнат на жртвите. Одговорност за нападот презеде джихадистичката група Исламска држава. Времето денес беше променливо облачно со сончеви периоди и со повремен слаб дожд, дуваше слаб до умерен северозападен ветер. Утринската температура се движеше во интервал од минус 11 до минус 1 степен, а дневната од 4 до 12 степени. Според метеоролозите, утре времето ќе биде сончево со мала до умерена локална облачност и со утринска магла по котлините. Ќе дува слаб до умерен западен ветер. Утринската температура ќе се движи од минус 5 до 3 степени, а дневната од 9 до 16 степени. Тука е крајот на регионалните вести. Ви благодарам за вниманието, имајте пријатна вечер.